ЕКГ апарат и два апарати за неинвазивно мерење на крвниот притисок донираа претставниците на командата на Бригадата на Југоисточна Европа Сибрик на Општата болница во Куманово. 40 претставници на армиите на Албанија, Бугарија, Грција, Романија и Турција, кои од лани се сместени во Куманово, активно се вклучуваат во повеќе хуманитарни и еколошки акции. We are here today in order Тука сме да понудиме символична донација на Кумановската болница и на овој начин да ја изразиме нашата благодарност до лекарите и сестрите кои изминативе две години пружаат помош на заедницата во справувањето со ковид пандемијата. Се чини дека пандемијата нема скоро да заврши и ваквиот живот стана наша нова нормалност. Би сакал да им посакам да останат силни и безбедни и да продолжат да ја штитат заедницата и да им посакам среќни празници, здравје, мир и благосостојба. Надлежните од Кумановската болница изразија благодарност за донацијата. Бригадата и минатата година пред новогодишните и божиќните празници донираше заштитна опрема за оваа здравствена установа. Оваа година добивме ЕКГ апарат и два апарати за неинвазивно мерење на крвниот притисок. Благодарност до нив. Значи, ова е еден убав гест во пресрет на божиќните и новогодишните празници. За нас секако една добредојдена донација, бидејќи ова се апарати кои што ние секоја година ги купуваме, но знаете и сами, во период на зголемен обем на работа имаме и повеќе потреба од набавка на истите. Минатата седмица претставниците на Сибрик донираа и компјутери и речници на англиски јазик на Основното училиште Крсте Мисирков. Бригадата на Југоисточна Европа од 2020 до 2026 година е со седиште во касарната Боро Менков во Куманово.